Малерозен малолетен разбојник синоќа завршил зад решетки. Неуспешен бил неговиот обид да ограби Штипјанка. Вчера околу 15 часот и 30 минути, додека 57-годишна жена од Штип се движела по улицата Пиринска во Штип, 16-годишно малолетно лице и пришло и на особено дрзок начин, со употреба на сила, ја фатило за златното ланче кое што го носела околу вратот и теглејќи и го одзел. По преземени мерки од страна на полициски службеници, малолетникот е приведен и задржан во полициска станица во Штип. Ова не е прв пат цел на бескрупулозни разбојници да бидат граѓаните на Штип. Меѓутоа, овој случај е меѓу не толку зачестените кражби што се случуваат среде бел ден, особено во таканаречениот попладневен сообраќаен шпиц, кога штипјани се враќаат од работа и можностите за, во наводници, оперирање на крадците се поповолни. Сепак, надлежните со апел до штипјани повеќе да внимаваат кога се движат по градските улици.